Тетовчани вчера имаа можност да го видат филмот за екзодусот на македонците од Грција Тулгеш. Салата во музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец ја исполнија до последното место. Не само оние кои директно ги засегаше содржината на филмот, затоа што или лично или нивните родители ја делеле судбината на децата бегалци од Егејска Македонија, туку и голем број други заинтересирани. Бидејќи подсетувањето на трагичната епопеја која после граѓанската војна во Грција доживеа македонците, е предупредување за сите дека правото на слобода и хуман живот е право на секој човек. Седнав да го напишам овој текст и не оди. Не затоа што се уште ми беше замаглен видот од солзите, не затоа што имав една стега во градите и не дека не сум пишувал текстови, но не одеше затоа што во мислите ми надоаѓа само безброј прашања на кои немав јасен одговор. Зарем може еден историчар да му пренесе на читателот или слушателот нешто што се случило, а при тоа да не биде прикажано во некои бројки, во илјади, во статистики и така натаму. Дали воопшто може некој што пишува да го опише она што се случило во душата на човекот? Може ли да се опише во една книга, во еден филм, она што е откинато срцето? И дали може да се објасни горчината на животот, која луѓето ја носат со себе во секој момент до крајот на животот? И додека спијат, и додека работаат, и додека мислат, и дури кога се веселат. Плачи воздишки се слушаа од публиката додека на екранот се редеа животните приказни на децата бегалци. Филмот е за нивните втори мајки, жените кои под закрила земале по неколку десетици деца, чии мајки останале зад границата. Под налетот на насилството родителите гледале спас за своите деца само ако ги испратат во друга земја. Било договорено да се изберат неколку одговорни жени меѓу вдовиците кои биле писмени. Сега 85-годишната Благуња Тегова била една од петте мајки од незиното село кои биле одговорни за по 25 дечиња. И после кога дојдовме во Колчка, тамо тие шве шо беше на угодија, ала бим беле јачено во Колчка. Не се заборава таа држава. Многу ни помогна, многу ни че да дојде. Ни гледа, ама гревујте на дете, на деце плаче. Плаче ја по мајките. Падва ја, не свес. Не даме шо да му правиме, а тие душа вава пусти, полки, душа вава, па детото вика, немајте да се секирате, и ние рече од германците го поминаме тоа, да немате гајле, рече, ќе видите живот. Не, у дом ја, јаде ние, пие, ние све на децата. Баба Благуња за прв пат вчера го виде документарниот филм на чие снимање учествуваше пред многу години. Уште по-добро можеше да биди, ако беа живи по-старите, младите не знае уште толку. Нашата историја е толку, старите ја знае. Нашата Македонија е стара држава. Не може никој да земи. Моето дете беше 6-месечно, немав пелени да му сменам, таа единствената ја сушев под пазувите за повторно да го облечам. Го опиша една од мајките патот кој го оделе пеш со децата. Се одело дење и ноќи низ планините за да стигнат во Македонија, од таму со возови биле препраќани во земите кои се понудиле да згрижат деца бегалци. Но судбината да биде уште полоша, не сите заминувале на едно место, многу семејства се растуриле и повеќе никогаш не се составиле. Некои ја имале среќата по многу години да се сретнат, ама и да не се препознаат. Босите дечиња, нивните збунети лица, плачот на малечките, загрижеността на поголемите деца за секогаш ќе останат во сеќавањето на оние кои вчера го гледаа филмот. Трагично како. Тоа е овие филмови. Европска заедница зарам не ги има гледани и не знае. Меѓутим што направило нивните дедоци, татковци 13-та година, сега внуците ова го работат и ова парче да распрчат. Се сетувам на минатото. Се сетив. На минатото се сетив. Како пројдов. По планините, у пештерите, како спиетне. Е, тоа е, треба да знае сите. Како пројдовме ние.